Ve da kažeme ovdeka е дешифрирана божицата Ма, неколку пати, нели, е Јил. Еве, овдека е дешифрирано од лево на десно и од десно на лево. Пазите, 77.000 години го наоѓаме ние името Македонија. Кое е не во овој случај е напишано од десно кон лево, горе, еве, имаме една лигатура на Зта, па имаме тука Македонија. Ене ќе покажеме сега еден друг кога е од лево кон десно, нели? Истото тоа може да се прочита Македонија, Зта Македонија, а тоа се еве да кажеме ако имаме овдека имаме лигатурата на бломбос. Па сте знаеш, не знам сега на тие народи таму што им значи бломбос, меѓутоа ние овдека го имаме лом, бо е бого с, може да биде како множина, како што денес го имаме во англискиот јазик, нели, бос, и тоа е доаѓа како лом на боговите, и еве лигатурата, и еве го дешифрирањето. Ако кажеме како тоа се прави, автоматски сите ќе можат тоа да го да го дешифрираат. Еве да кажеме, тој систем, ако се упрости во оваков еден, во оваква една геометрија, тогаш ние имаме систем на триаголници, имаме систем на паралелограми, на паралелоиди, имаме на многоаголници, меѓутоа сите тие на некој си начин кореспондираат едни со други и ние добиваме различни содржини. Еве, има еден многу интересен запис на името Македонија, кој еве имаме лигатурата. Ова е од лево кон десно, еве лигатурата на Македонија и како тоа после си е прочитано, а горе стои Зта Македонија. Значи, што е оно што ви дава на вас, што се вели доказ дека пошто сте вие апсолутно сигурни во исправноста на оно што сте го дешифрирале? Што е оно што ви дава потврда дека е тоа така? Што ми дава мене потврда? Пазите, имате систем еден, кој, ако влезете во тој систем, исто како сега да кажеме, ние со македонската азбука и со македонското писмо денешно, кое сосема малку се разликува од оно што е од пред 77.000 години, или реков дека ете ексклузивно за вашата телевизија, ќе презентирам денес еден од последните мои дешифрирани текстови, кај што не јас. Туку, ете, го имаме Франциско де Рико, тоа е овој негов текст, кај што конкретно за ова Амајлија, ете овдека дава, ако може да зумира, да речеме, камерата, пред 77.000 години. Значи, он, заедно со други научници, вршеле дешифрирање на тие артефакти со комбинирани методи за да нема никаква грешка. Така, без проблем да е, без проблеми, да е староста. Артефактот. Е, сега, интерпретацијата што они ја дават не кореспондира таа интерпретација што ја дават антрополозите, дека наводно тоа се некои почетни фази на умниот човек кој бил исправен, кој размислувал со своја глава, кој веќе имал иницијативи, и одеднаш ние доаѓаме до една врвна цивилизација во однос на писмената традиција, дека имаме ние сублимирани информации со компатибилност и со некој компјутерски јазик или компјутерско размислување на денешно ниво. Замислете кој е таа разлика во однос на тие презентирани информации за таа цивилизација. Е се, ако тоа ние го проследиме, зошто викам дека писмото што они го имале е апсолутно идентично со сите подоцнежни што ги наоѓаме и во неолитот и се таму некаде до 535 година, па може тоа да се види и подоцна со 567 година во времето на Јустинијан, па се таму до Кирил и Методи, што значи Кирил... Се повторуваат формите апсолутно на писменост, значи, со друга. Во ова Амајлија,
фактички ние, да не кажеме, имаме целокупната кирилица и голем дел од денешната латиница, значи тоа е тајното и јавното древномакедонско писмо, на кој што со илјадници години пишуваше популацијата која живееше во таа зета Македонија, за која што реков дека најстарото име на континентот Европа е Велика зета Македонија или зета Македонија, меѓутоа тоа се воспостави дека се однесува за дел од Азија, затоа што истражувањата што ги направив на Бломбос, истражувањата што ги направив еден на овие работи што ги презентирав за Романија, истражувањата што се направени од страна на голем дел научници во бившиот Советски Сојуз, некаде да кажеме во најсеверниот дел на Урал, тоа е со едно датирање кое е направено 1950 година, некаде со околу 41.000 години пред наша ера. Значи, ова карта јас симнав од интернет. Овдека е дадена територијата на дел од Азија, скоро на цела Европа, и на дел од Африка долу, кај што се дадени датирањата. Ако е тоа некаде Пиренејскиот полуостров со 33.000 години, со 34.000 години, тоа е денешна Шпанија, Португалија, денешна Франција, па горе, да кажеме, имаме Германија, Австрија, Холандија, па го имаме овдека Македонскиот полуостров некаде со 28.000 години, а не видовме романците, нели 26.000 години, дури во Тесалија се пронајдени дзидини со вештачки материјали кои се датират некаде со 26.000 години. Ене во Босна има така наречени босански пирамиди, нели 7 пирамиди, пирамидата на сонцето, пирамидата на земјата, пирамидата на љубовта и така натаму, нели? Кај што се датират врз основа на надписите што таму се најдени некаде со 34-35.000 години. Значи нас би не интересирало во овој случај конкретно ова е Руската Федерација, нели, кај што во Кастјонки, Сунгир, Бизовая од 30.000, 28.000 години пред наша ера, 28.000 години пред наша ера, се до Мамонтова е Курја, кај што дават една средна вредност од 36.000 години пред наша ера. Меѓутоа, во тој интернет, значи ова е една информација која се чувала во тајност во архивите на Руската академија на науки или Советската академија на науки. Овие истражувања се направи некаде 30-тите години пред наша, 30-тите години минатиот век и се до 2008 година кога BBC во декември месец ги објави ексклузивно овие податоци, па научници од Руската академија на науки ги објавиле во јануари месец 2009 година. Јас се обидов, бидејќи се работи за информација која е една фотографија, нели, кај што, еве да кажеме овака, можеме тука да ја презентираме, се работи за еден рог на мамут, вика од женски род. Значи, ние на македонски би направиле мамутка, нели, од женски род. Јас се обидов целата материја, нели, не да правам некои фалсификати, туку наједноставно ставив пауз над фотографијата и за да биде по-лесно да се гледа дешифрирањето по-читливо и автоматски е не овдека вие имате абсолютно цела кирилица. Значи, тоа што тука е напишано е со старост некаде најмалку од 40.000 години. Зошто?